Zoran Stavreski. Zemete го Marijan Đorđev. Kakva smešna, groteskna figura ovde kad se brukaše pred vas. Zemete го него. Точно ли е дека ја ви кажав, извлечете еден интелектуалец да пора, ја се излажав. Значи ви... пак се излажав. Пак се излажав затоа што он овде ја тргуваше оваа емисија за да станел специјален стратегиски советник на, со измислени функции ги купува како да имаат IQ 35. Но всушност имаат неограничена жет, желба за власт да се дограба до последно да живеат на грбот на овој народ и се продават како пачаври ефтино. Значи, за жал. Така беше, недека пред две години, после враќање на Маријан Ѓорчев од Софија, амбасадорската функција во Бугарија, а вие сте биле близок, нели, со Маријан Ѓорчев? Вие добро, бевте на, негова страна 2003-та, односно 2004-та. Во Охрид гласав за него на Конгресот. На Конгресот, која изба Никола Груевски, против кандидат ме Маријан Ѓорчев. И беше поканет Маријан Ѓорчев. И главен оперативец му беше на тој конгрес овој со винаријата од Штип, што го спомнавте во емисијата што сега биле скарани. Да. Главен оперативец. Тоа никогаш не ми остана јасно. А го става директор на агенција за вино. Зошто тој човек му беше главен советник и како тој човек направи таква пенетрација во бизнис средините.